огромно задоволство дел од мојата емисија станува збор за една прекрасна наша пејачка која што пред се, мене ми е навистина драга и скромна, талентирана и пред се позитивна, станува збор за Теја Трајковска. Теја, здраво, здраво, ти благодарам за одвоеното време и добре дојде во мојата емисија. Еве сега си дома, јас сум во студио, но се надам дека ќе ни дојдеш во штип, така убаво да си напиема кафе и секако да ја вкусиш богатата пастрамаја. Здраво и на тебе, здраво на сите што не слушаат денеска и што не гледаат. Многу ми е драго и на мене што се дружиме, макар и вака виртуелно. Се надавам дека следниот пат ќе биде во живо и дека ќе се подружиме и малце по-квалитетно и по-безбедно, согласно с што се случува моментално. Да, е сега, не можеме да не разговараме за пандемијата, глобалната пандемија с COVID-19, за жал, што не опфати сите, сите професии. И сега, ти го искуси сето тоа, битката, нели, со COVID-19, но фала Богу си здрава, жива, тоа е најважно. Која напорека кој што сакаш да ја препорачиш на нашите гледачи, бидеќи секако, нели, треба да ги почитуваме мерките за заштита од COVID-19, бидеќи некако сме со поделено мислење, дека да, не постои тој вирус, многу ми навело дека да, постои, дека станува спор за страшен вирус, нели, сега да не ги плашаме, а гледачите, но знаеме дека треба пред се да се грижиме, пред се за на себе си, но и за другите околу нас. Кој е твоето мислење и став? Па, јас мислам дека веќе нема сомнеш дека вирусот постои, дека сериозно е измеѓу нас. Посебно за тоа што, ајде, еве, јас прележав, како што кажа и сама, прележа целото моја семејство. Меѓутоа, некако сите мои близки исто така прележа, пријатели, соработници, значи, буквално, јас не знам, веќе кој не прележа. Баш преска ти споделив дека имав една единствена другарка што не беше позитивна во моментов е. Некако, за жал, јас, например, искрено се зборувам од своја искуство, многу се штитев и ги почитував сите препораки и мерки. Меѓутоа, ете, не успеавме да го избегнеме вирусот, за жал. И покрај тоа што почитувавме се што беше препорачано како мерка за заштита. За жал, што и да кажам како совет, не сум сигурна дека нешто ќе смени, затоа што некогаш едноставно што и да направиш е џабе и залудно. Меѓутоа, би било убаво да се подигне свесност и да се свати ситуацијата сериозна, бидејќи навистина вирусот постои и понекогаш не можеме да го избегнеме тоа да бидеме заразени. Меѓутоа, треба да се има свест и да се превземат сите работи на време. Значи, доколку на време се препознае дури болеста и навремено се реагира, ќе се спречат посериозни работи и посериозни компликации. Така да, доколку забележите дека било какви симптоми имате, да не седите дома, нели? Така. Да не чекате само да спомина од себе. Да, е сега, мислам дека треба да останеме со непозитивни мисли, нели, да не наптеруваат негативните мисли, дека секако дека можеме да го препродиме сето тоа, да ги почитуваме, нели, и секако советите на докторите, што на кој што го правеше ти, кога некои негативни мисли ќе дојде околу тебе? Леле, не знам искрено вака да ти кажам, јас бев дома повеќе од 25 дена, затоа што по моментот кога дознав дека сум била во контакт со, сме биле ние сите фамилиарно контакт со некој што е позитивен, влегавме во самоизолација и тоа се заедно излезе добри 25 дена, бидејќи после правевме симптомите тие работи, тоа е многу долго време за седење дома. Да. Посебно 5 луѓе сме ние, значи беше сериозно било забавно. Предизвик беше, 5 луѓе и куче. Значи, многу беше забавно, да. Ја по природа не сум депресивец, баш секогаш гледам, наоѓам оптимистично нешто што ме носи напред. И не го сватив сето тоа премногу трагично, значи, таа е ситуацијата и мора да прифатиме како што е, нели? Тоа што повеќе ме загрижува е тоа што некако како да нема крај се ова што се случува, мене ова ми се случи уште во ноември, а ете, март, средина на март, уште немаме ние некаков голем прогрес. И ова уште трае и трае и ќе трае, верувам. Меѓутоа, треба да сватиме дека така е за сите. Значи, во целиот свет е истата ситуација. Некаде дури и пострашно и едноставно и ова ќе помине. Се надавам дека ќе дојат некои подобри денови
уште годинава, навистина се надавам, сум оптимистична, пошто гледам дека веќе во многу држави сериозно се вакцинира населението. Да се надеваме, да. Така да верувам дека и ова има крај, нели? Ништо не трае вечно. Така. Е, сега, теа да позборуваме малку за она позитивна страна, за позитивните мисли за музиката и да се надеваме дека сета ова ситуација ќе се реши и дека повторно ќе си бидеме сите заедно, така да можеме да се опуштиме, нели? А да не мислиме и дека ова ќе биде кошмар, дека оваа година ќе биде многу подобра и поздрава. Дај Боже. Е, сега, кога сме кај музиката, ти си секогаш поразлично од другите. Кога станува збор за песни и за твојот стил, кажи ми како го негуваш сето тоа, бидејќи знаеме дека можеш да бидеш идол на многу девојки, нели некако ние сакаме да се гледуваме во некои од славните личности. Ти тоа многу добро го правиш, а како го негуваш својот стил? Што е потребно на пример за една пејачка, затоа што знаеме дека не е само гласот, значи овде станува збор за однесувањето, ти си навистина скромна и позитивна. А како го негуваш сето тоа за да обстанеш на таа музичка сцена, бидејќи знаеме дека и не е толку лесно? Вака, искрено, воопшто не е едноставно се бавиш со ова, посебно тука кај нас, затоа што многу мал пазар е и за многу работи се грижиме самите ние, кои што може би да живееме во странство и да работиме таму, би се грижиле за тоа 500 луѓе. Меѓутоа, тука имаш повеќе функции кога си пејачка и воопшто не е така романтично како што изгледа. Има стварно многу работа и хардворк. Меѓутоа, со многу труд и страјност, ја верувам дека се постигнува. Како впрочем и во сите професии, ја сум убедена дека во се можеш да успееш со многу работа. Е сега, јас искрено, буквално целиот мој живот сум го посетила музика, затоа што уште од многу малечка пеам уште од детски фестивали, средно музичко завршив, музичка академија. Од секогаш знае дека се бавам со музика професионално и тоа ми било од секогаш главниот фокус во животот. Так. Не е воопшто лесно, меѓутоа, ајде да се вратам, јас малку избегав од прашањето, бидејќи повеќе беше во контекст на стилот, а јас отидов по правец на некои други работи кои што не оптеретуваат сите на што се бавиме со ова. Искрено за стилот не сум се преоптеретувала за разлика од ова другово нешто премногу никогаш, затоа што тоа спонтано ми доаѓа. Значи, да, тоа ти е во крвта, како што да, били. За разлика од некои работи за кои што морам да работам, тоа ми е дадено. Едноставно, не знам, не се трудам јас да бидам различна, туку така имало периоди кога сум била и шарена у косата и како не, значи, дури некогаш како нормално не било тоа секогаш позитивно критикувано. Сите ние сме пред исто така не романтично околу нашата професија, тоа што да, некои луѓе ни се огледуваат, ама исто така грешките не се баш дозволени, си предмет на хейт. Секогаш, да, значи, не смееш да сгрешиш, ти не си човек. Али, шо знам, некако сум го прифатила се до тоа и, окей, скромността се должи на семејното воспитување, не на нешто врзано со професијава. Е, да. Е, сега, јас морам да те пофалам, бидејќи ти секако си текстописец нели на некои песни. Од каде ја црпиш таа инспирација? Дали од секој невијето, дали од љубовта, дали некош ти била разочарана од љубовта или, например, знаеме дека животот е предизвик кој што мораме да го живееме, без разлика како би да, и некош не сме подготвени нели, на тие работи. И мене ми е навистина драго кога ќе слушам некој дека да, тој пишува песни, бидејќи нели ние можеме да препоставиме и си мислеме дека во доцните часови нели пишувате, во досе часови црпите таа инспирација, така ли е? Ете, да. Имам право. Од каде е таа инспирација? Интересно ти е прашањето, затоа што јас уште кога бев осмо одделение, прва средно, имав блог, кој што дури доби некоја награда од наследство за најдобар блог таа година, бидејќи на блогот постирав содржини кои што беа како прозни текстови. Значи не беше врзано со сонграйтинг, со пишување на песни, меѓутоа секогаш сум пишувала и сум сакала таков тип на израз, ми требало таков некој издувен вентил да се искажам. Подоцна кога почнав да создавам возрастни поп композиции со Лазар Цветковски, мојот продуцент со кој што ден денес работам. Првите 2-3 песни текстовите ги напиша една сестра му, многу ја поздравувам.
Ми требаше време дека не се видам јас со така во еден grown-up фазон да можам да функционирам и да се отворам пред се, зашто така... Да. Знаеш, као да го спуштиш гардот и да кажеш што ти се случува во глава, не е си којаш лесно, искрено. Некогаш да. Дури онака баш е тешко, затоа што сметам дека пишувањето мора да биде многу искрено за да допре до публиката и публиката го чувствува тоа, не трпи фейк. Така барам јас мислам. И не секогаш е лесно, навистина. Мислам дека прв текст мој на моја песна од последниве 5 години е Рушевини. Ако не се лажам, мислам дека е така. И тоа е интересна приказна затоа што таа е многу лична и вистински биографска тема. Значи, мене таа ми заслучи што го пеам во песната. Што знам дали беше лесно или тешко да се напиша, беше многу онака, ми помогна во процесот на созревање на тоа што ми се случуваше во тој даден момент. И после тоа некако повторно се ослободив и почнав пак да пишувам за себе. Дури мислам дека уште потешко се пишува за себе, бидејќи некако ми треба да верувам во тоа што го пеам, да го мислам искрено. Онака стварно е тешко, не е лесно. Да, да. И управо беше за тоа што го кажа дека во ноќните часови ни доаѓа инспирација, бидејќи буквално вчера ноќеска у 4 за Вајле му пратив текст на Лаза за нешто ново што работиме. Така да, да, обично навечер така ми доаѓаат некои идеи. И многу сум среќна кога ќе успеа да се поклопат со тоа што го работиме во студио, бидејќи правењето на музика е еден долг процес, значи не е само така влагам и за мене лично, бидејќи јас сум артист, не само изведувач, и на пример мене процесот не изласо мене како да ми прати он демо и јас да го слушнам и да дојам да го испеам, него правиме се заедно од нула и од тие причини навистина ми е важно што се пее и во текстот. Така, и сега, мораме да кажеме, малку ќе откриеме некои детали, дека Теа спрема нешто ново, голем број на проекти, кои што ќе ги оставаме другите да бидат во исчекување и ништо нема да ја откриеме. Мал дел само. Станува збор за некои песни, кои што сме нестрпливи да ги слушнаме и, како што каже и предмалко, дека ќе станува збор за некои брзи песни со позитивна енергија, бидејќи треба навистина тоа да го слушнаме, а сето тоа ти ќе ни го дадеш нам, па може да ни кажеш зашто точно станува збор. Значи, немој многу да откриваш. Не. Вака, искрено, во процеса неколку композиции, сите са многу различни една од друга. И да, како што кажа, баш целта искрено ми беше малку попозитивни да се самите песни, да не се премногу меланхолични и депресивни, бидејќи некако поминавме сите низ еден доста тежок долг период, кај што не сакам ќе јас да пласирам таков тип на музика. Мислам дека на сите ни треба малце повеќе позитива во животот. Значи, планирам неколку проекти од кои што два или повеќе ќе бидат со работки. Добра. Сум среќна поради тоа, зашто сметам дека е потребно повеќе мешање на енергија на наши артисти. И се надевам дека ќе излезе убаво. Баш онака се радувам за тие проекти. Се надевам дека ќе излезе како што планирам и сакам. Тоа не знам дали да откриваме повеќе, бидејќи така уште неки работи се ептен во процес. Меѓутоа, еве, можам да кажам дека се надевам дека следната песна со спот ќе излезе до средина на мај најдоцна, јас сакам дури и порано. Меѓутоа не знам дали ќе стигнеме, меѓутоа до средина на мај плански ќе излезе. Супер. Во оваа прилика сакам да искористам да ги поздравам Лазар и Ена и тебе секако. Стискам палци за многу одличен проект и се надевам дека повторно вакува ќе си помобитима и ќе ја презентираме нели новата песна. До тогаш кјутима и стискаме палци. Теа, ја сакам и да се заблагодарам за одвоеното време, ти благодарам за оваа прекрасна енергија која што ја даде во мојата емисија и ти посакувам се најдобро, чувај се, ти благодарам што беше искрена, многу ретки се такви луѓа. Остани така како што си позитивна, искрена и насмејана и се гледаме во следна прилика. Ти благодарам тебе преце за поканата. Поздравот ќе го пренесам уште недела во студио и се надевам дека ќе се дружиме повторно наскоро со нови убави работи. Да, зошто да не? Те поздравувам многу. Поздрав и од мене. Чао, чао.